култура. Целта ни беше да укажеме на значењето и улогата на новите форми на доближувањето на интеркултурните комуникации помеѓу народите, помеѓу земјите, каде што се покажа дека културниот туризам е алката која што ги поврзува новите современи глобални културни прелевања меѓу народите. Особено целта беше да се посочат можните дестинации за развој на културниот туризам во град Скопје. Во денешно во забрзано време не сосема сме свесни, а кое што представува големо културно богатство, така што денешното навраќање на тој аспект од културното наследство е потребно во време на една, како да речам, современа игноранција негова, а тоа единствено може да не крепи и подкрепи во на сцената на актуелните случувања, на повторно доведување во прашање на нашиот културен идентитет, легитимитет и така натаму.